Штипските пензионери очекуваат на 30 март да се објави пресудата за домот за стари лица, пошто ќе можат да продолжат со постапката за градење на домот, но и изнаоѓање на дополнителни средства за негова доизградба. Очекуваме конечната одлука на 30 март, дека судот ќе донеси одлуката за да можеме да наставиме и 120 наши пензионери да ги збринеме така да уживаат во третата доба. Захариев забележува дека поддршка ќе имаат и од Сојузот на пензионери за да се обезбедат средства за доизградба на домот за стари лица. Ние сме први на ранг листата за да се домот доизгради, бидејќи само нашиот дом е во изградба, другите се во перспектива. Така да и Сојузот е заангажиран, воедно ни дава и поддршка градоначалникот на општина Штип, господинот Благој Бочварски, така и тој ќе се заземе да најдеме инвеститори, да најдеме тоа, бидејќи ние сме при крај со финансиите. Штипското здружение на пензионери има план оваа година да изгради и два пензионерски клубови во урбаните заедници Славчо Стојменски и Васил Доганџиски.